На Плаосник е откриена бронзена фигура на човек со крилја која датира од третиот век пред нашата ера. Ова единствено откритие не само кај нас, туку и во поширокиот регион. Археологот Паско Кузман откритието прво го однесе во владата. Бронзената фигура на човек со крилја, наречена Дедал, е пронајдена под мозечната површина на археолошкиот локалитет во Плаосник во Охрид, била откопана пред два месеци од црвена земја која содржи најмалку хемикалии и придонела фигурата да биде толку сочувана. Била обвиткана со голем слој на патина, па во прв момент не се знаело за каков предмет се работи. Откако ја исчистиле, археолозите сватиле дека ова е единствено откритие. Слична фигура досега не е пронајдена никаде на Балканот, а и пошироко. Досега во литературата не сме нашле тоа, ако некаде го кријат во некој депо, како јас шо и кријам археолошките предмети во депо, бидејќи не можам да ги изложам, тогаш може би има. Во литературата не сме сретнале, на интернет не сме нашле, сме барале, значи ова е единствен археолошки експонат, кој што не знам колку ќе му се допадне на нашите комши, но нас многу не се допаѓа. Веројатно представувал украс, али во некоја символична смисла. А како дошол тој култ на овие простори, то треба понатака да проучуваме. Оти ова е навистина многу ретка работа и најдена на Плаосник во Охрид. Што значи има сигурно некое трансконтинентално значење кое сега не можеме да го правилно да го детектираме. Бронзената фигура на Дедал, наречена така според старогрчкиот мит за таткото и синот, Дедал и Икар, е од непроценлива вредност. Но кога би се нашла на аукција, нејзината најмала цена би изнесувала 1 милион евра. Денеска, ова исклучително археолошко откритие прв го разгледа премиерот Груевски. Фигурата под специјални услови ќе се чува и истражува во музеот во Охрид.